ниско ниво. Така да новата влада ќе има тешки одговорности, тешки задачи да тргне во една позитивна насока, а тоа нема да биде лесно, бидејќи емнатрешните состојби се помногу што катастрофални и лоши и хаотични, ем од друга страна меѓународниот фактор, нашите соседи се подготвени да не попречува, да не поставуваат сопки, да го барат од нас невозможното, тоа го прават веќе подолг период и тоа не само што ќе продолжи, него тоа ќе се засилува, али новата власт е спремна да не голта повеќе кнедли како што беше досега и да се спротистави, да го барани нашиот интерес, што досега не беше случај. Имаме такви примери што велам за обичен човек, за човек кој не ги следи тие работи, велам дека му се преку глава, разбирате. Кога од вас бараат нешто што е дури непристојно, а вие молчите, вие голтате кнедни и се правите, Боже, не се однесува на вас. Мелам такви примери, едно чудо. Во последно време, оно што не го прави Бугарија, предходно Грција, Европската унија и така натака. Така да, од новата влада се очекувањата огромни,